Колоноскопијата, прво да кажем за гледачите, е ендоскопско испитување со флексибилен ендоскоп на дебелото црево. Вака многу често се плашат кога ќе препорачаме на пациентите и верувајте, мислам дека она што треба да го кажеме за нив е дека навистина ништо не страшно не се случува при колоноскопија. Едноставно со камера се поминува низ дебелото црево кое што е онака шуплив орган. Така да, најчесто искуствата на пациентите зависат и од самиот степен на толеранција на болка, која што е индивидуално кај секој, и може да чуете најразлични искуства од тоа дека воопшто ништо не осетиле, до тоа дека е многу болно. Мислам дека е убаво да бидеме искрени кога кажуваме дека навистина доживувањето при колоноскопија е прилично индивидуално, и она што може да се помогне кај пациенти кои што се многу исплашени е истата да се направи со анестезија. Но, у секој случај, збориме за испитување кое што навистина не е толку инвазивно. Инаку, што се однесува до препораките за кога, со оглед дека карциномиве некако се почесто ги гледаме во помала возраст, таа граница која што беше, да речеме, една препорака од 55 години, се драстично ја намалуваме на 45 години. И верувајте, дури ние, како клиничари, стануваме многу полиберални во индицирање на тоа испитување, бидејќи и тоа не е гаранција дека вие ќе се спасите од рак на дебело црево. Дури и да ја направите на 45 години, бидејќи ја гледаме и кај помлади пациенти. Но, генералната препорака е од 45-та година да се почне со ендоскопски испитувања, не само на колоно, туку и на желудникот.